Професорката на Штипскиот филолошки факултет Марија Кукубајска е автор на првата антологија на античко-македонска поезија. Во неја се поместени песни на неколку поети кои пред 2000 години се декларирале како македонци. Станува збор за Македон конзулат Адеј Македонецот Антифан, Парменон и Зоил од Македонија. Антологијата е резултат на обемни истражувања по библиотеки од Ватикан до Конгресната и Британската библиотека. Книгата е збир од објективни сведоштва за историјата на македонската книжевна наука, која досега немала истражувачки тимови, вклучени македонски автори од толку ран период во македонската културна историја. Потписот на Кукубајска го носи и букварчето на Емилина, наменета за дечиња од 3 до 6 годишна возраст, а насочена кон нивно рано описменување. Потребата е наметната од агресивниот развој на технологијата, со која децата се соочуваат уште од најрана возраст. Кога детето и од 3 годишна возраст, веќе неминовно ги инсталира во својата природна интелигенција програмите и апликациите на електронски содржини, сметам дека е време тоа дете да го реинсталира и рачното пишување за тоа да не постане рудиментирано во неговото совладување на писменоста. Инаку Марија Кукубајска е професор по американска и англиска култура, цивилизација и литература, автор е на над 200 научни, стручни и уметнички трудови објавени и презентирани во земјата и странство. Двете најнови книги на професорката Кукубајска ќе имаат своја официјална промоција на 4 август во Порта Македонија во Скопје.